К15! Да, да, имаме од тие. Само да, жолти имаме. Само со бубулици? Да, секако дека имаме. Имаме уште една. Ако сакате, ќе може да ви ја тргнеме на страна. Нема проблем. Сега ќе пренесам. Еден шармантен господин ќе помине, треба да тргнеш една жолта кошула од овие што се овдека, со бубули што се, и ќе дојде, ќе помине. Нема проблем, ќе ви ја дадат. Само дојдете. Пријатно. Каков шармантен господин. Беби. По гласот се познава. Многу си наивна. Ти знаеш ли кои предности ги има ја и ти ако поидеме? Па ја и ти ако поидеме, па тоа се предности, бе, ја и ти. Ако се фатиме и ако поидеме. Ти знаеш ли кои предности се тоа? Е, на пример, ако не се фатиме, не може да се договориме да искочиме. Може ти имаш договорено за вечер, ја отказувам, и ти ако ми се јавиш, може и ја имам договорено за вечер. Вака, ако се фатиме, ако поидеме, не знаеш кои предности. Веруј ми. А ти какви сакаш? Паметни или убави? Ни такви, ни такви. Ја тебе те сакам. О, бејби. О, господине, како сте? Ајди, меко пакување на куте и кивридзе. Ова е тоа? Да, да. Ви се јавија дека ќе дојде еден шармантен господин? Да. Ево, не може да дојде, мене ме прати. К15!